име на предметот. Жртвеник со представа на големата мајка. Период, датација, младо камено време, неолит, 6 милениум пред нашата ера, пред 8000 години. Потекло, откриена во археолошкиот локалитет Тумба Маджари во Скопје во 1981 година. Димензии, висина 39 сантиметри. Кратка приказна опис. Основната идеја на овој керамички предмет, познат во археологијата како жртвеник, е да се покаже мајката како родилка, односно извор на животот и заштитничка на семејството и куќата. Ликот на мајката е првиот лик што детето го гледа по раѓањето. Улогата и местото на мајката во животот на човекот е извонредно значајна. Затоа, во текот на развојот на човештвото се создала посебна почит, односно обожавање, на ликот и значењето на мајката во сите времиња и цивилизации во светот. Идејата за големата мајка на овој керамички предмет ликовно е представена преку еден цилиндар кој го символизира оџакот на куќата. На цилиндарот, односно оџакот, е прикажано лицето на мајката, очи, веги, нос и фризурата. Преку овие археолошки предмети, археолозите добиваат информации за изгледот на косата кај жената во младото камено време. Фризурата не е само моден детал на човекот, таа го означува и неговиот статус во заедницата во кој живеел. Многуте женски керамички фигурини, најдени во археолошките локалитети од пред 8000 години, од времето на младото камено време, се потврда дека неолитската жена со особено внимание се грижела за изгледот на својата коса. Сите прикажани фризури на женските фигурини ги краси една карактеристика на елеганција. Понатаму, големата мајка ликовно е представена со широко отворени раце кои се поставени врз покривот на куќата. Ваквата поставеност на рацете е символ на цврстата решителност на мајката да се грижи за семејството и домот, односно куќата. На рацете се представени белегзи. Во археолошките истражувања на населбите од младото камено време се пронајдени предмети изработени од камен, школка, глина, животински коски и рогови, кои се дел од накитот на нашите предци. Потребата за поседување и носење на овие предмети е повеќе наменска и има различно значење. Тие се показател на човекот за неговото место и улога во заедницата, неговата припадност во одредена група, но и потребата за самоизразување како поединец. Некои форми на накид се и чин на изразување на емоциите, на верувањата, а особено се посредници во поврзувањето со енергијата и моќта на божественото над природното. Долниот дел од представата на жртвеникот големата мајка ликовно завршува со представа на куќата, односно домот. Во археолошкиот локалитет Тумба Маджари во Скопје, но и во други локалитети од Македонија, како во село Говрлево Скопско, село Стенче Тетовско, село Породин Битолско, најдени се слични жртвеници со ликовна представа на големата мајка и куќата, односно домот. Според археолозите, поседувањето на овие предмети, жртвеници во младото камено време, на некој начин било желба и обврска на секое семејство. Жртвеникот бил нарачуван или обезбедуван за време на градењето на куќата. Нивното внесување во новоградбата би можело да се толкува и како нејзино осветување.